Ете така. Се согласуваш ли ти, Филип, со ова? Дека ни треба нека приказна што ќе не поврзе. Ние веќе имаме една и затоа сме тука. Па не знам, ја имам малку порадикални ставови кон претходниот систем. За мене мислам дека е тој систем голема илузија. Меѓутоа, цела една генерација која што денеска ја видовме на вести дека одбележува штафета нели од Велес па до Скопје пред средното школо Јосип Броз, мене ми покажува една матрица која во нивните глави од која што не можат да излезат. Веројатно секој од нас во одреден дел од животот, веројатно некаде после основна школа па до крај на втората деценија од животот го формира начинот на кој што ќе размислува цел живот. За жал, они биле во тој систем, на тој начин е оформена нивната мисла и не можат да излезат од неа. Ако гледаме демократски на тоа, мене не ми пречи, може секој да прави и да одбележува што сака, но не сум некој голем поддржувач, нити по нешто многу ме восхитува. Како што кажа, баш тој период кога се градат, да кажеме, ставовите на човекот, луѓето, многу голем процент на луѓето паметат тебе во тој период, 97 година, кога ти беше студент и кога беше лидер на некои тогашни протести. Зашто беа точно да ја подсетиме младината? Има некои слики што ќе одат во позадината дека ти зборуваш. Значи, паметат како еден револуционеран млад студент, кој што успеа да се избори за она што го сака, предпоставувам. Дали тоа беше она што не сум баш сигурен дека се изборивме за тоа што сакавме, меѓутоа имавме некои ставови во врска со образовниот систем, сакавме да одбраниме некои своји позиции. Мислам дека не е соодветно денеска да образложувам за или против за тие протести, затоа што секој има право и во однос на истите протести да се определи. Имало многу луѓе што ги поддржувале, имало уште толку луѓе кои што биле против идеите кои што сме ги имале. Меѓутоа, мислам дека она што беше револуционерно за тие 90-ти години е тоа што македонската младина се собра во голем број да изрази некаков свој став. И ете, тоа е она приказна нешто да те обедини. Лично сум убеден дека ставовите за кои што стоевме беа исправни, меѓутоа сега тоа е веќе анализирање на политички елементи, нема потреба оваа емисија, но еве баш сега во овој момент може да видите колку голем број на луѓе искочиле и имале една идеја заедно да бидат, да се борат нешто да постигнат. За жал, овие протести успеа само тогаш и никош повеќе да обединат толкав број на луѓе, затоа што така веќе ние условно и немаме нека револуционерна младина. Тогаш постоеше можност, ми се чини, да младината стане составен дел на креирањето на големите политички процеси во општеството. Не како политичка структура, туку како структура која што има свој став и која што може се спротивстави на владина, на опозициона, на партиска, на невладина, на било каква политика и да застане во одбрана на своите мислења. Меѓутоа, тоа беше ситуација која што беше, односно состојба драматична, која што беше забележана од некои државни структури и ми се чини дека беше све направено да се разбијат сите студентски движења од тогаш па навака, за денеска да дојдеме во ситуација и да нема студентско движење. Сашо?